Имам уште едно прашање, Мартин, многу ме интересира ти што мислиш за ова? Од Аризановиќ 77. Дали мислите дека има некаква надеж Ферари да се вратат во шампионатите? Види, една третина сме само поминати од сезона, а уште има Ама за сега е 16 првиве три трки. Позиции ги земаш секогаш. Ландо, Оскар, Макс, Макс. Тие се Некаква надеж немаш ти? Уште не имам за сега. Не е толку касно, ама пак многу поени треба да се надоградат за да се стасат Ландо и Макларен и Верстапен, а уште од нагоре. За сега мислам дека во шампионатот тешко. Океј. Истото и ја го мислам, тие можат да се вратат во борба, значи, за трките, али шампионатот е малку out of hand. А во возачи пак, ете, тој тренд беше од лани, видовме дека таа голема разлика, 53 поени беше измеѓу Ландо и Макс. Макс беше цело време во контрола, бе. Е, па истото ќе биде и сега. Макларен сигурно нема да падна петти најдобар тим, ќе падна втор. И мислам дека почетокот е многу битен. Да, и крајот можеби е најбитен, ама почетокот на Ферари беше прелош, ужасен беше. Кога имаш еден таков викенд без поени, тоа е едноставно лошо.